Откако во 2015 година беше обелоденет скандалот со прислушувањето, а прстот беше вперен во тогашната Управа за безбедност и контраразузнавање УБК, почна обемен реформски зафат во безбедносно-разузнавачкиот сектор, иницииран од извештајот на експертската група на Reinhard Прибе, кој детектираше серија проблеми. A crisis with many elements, elements of corruption, elements of state capture, elements of violating basic principles of a functioning democracy and rule of law. УБК беше расформирана, а од неа произлегуваат две нови институции: Агенцијата за национална безбедност АНБ и Оперативно-техничката агенција ОТА. Ние успеавме да ја етаблираме ОТА во тие три месеци како независна државна институција, да преземеме опремата од Управата за безбедност и контраразузнавање, да сместиме просториите на ОТА. Новите законски решенија предвидуваа контрола и надзор да вршат две собраниски комисии, како и Совет за граѓански надзор. Било кој да сака да се обрати до Советот, нема можност тоа да го направи. Немаме веб страница, немаме апсолутно ништо. Реформскиот процес ќе продолжи, иако тежок дел од тоа е завршен, меѓутоа со тестирањето на легислативата се констатираа некои слабости кои што ќе мора да се надминат. Северна Македонија почнува ново поглавје од реформата во безбедносно-разузнавачката заедница. Менторот е ист како и во првата фаза, Женевскиот центар за управување со безбедносниот сектор ДИКАФ, со поддршка на Министерството за надворешни работи на Холандија, Швајцарската агенција за развој и соработка, Шведската агенција за меѓународна развојна соработка и Европската унија. Целта е во периодот 2021-2026 година да се надминат слабостите што досега се појавија и празнините што останаа. ДИКАФ ја продолжува соработката со партнерските институции, меѓу кои и Академијата за суди и јавни обвинители Павел Шатев. Академијата учествуваше во изработка на прирачник со стандарди, како и кога да се користат последните истражни мерки ПИМ, без при тоа да се нарушат човековите права. Ние имаме наши тренери, кои што се обучени за оваа работа, значи во принцип тоа се суди и јавни обвинители, кои што се подготвени понатаму да ги шират тие сознанија на ниво на целата држава, бидејќи цел е да се стандардизираат постапките и да сите професионалци кои што го реализираат тоа да можат да го остварат на еден соодветен, идентичен, стандардизиран начин. Договор за соработка за втората етапа од реформата беше подпишан и со Оперативно-техничката агенција ОТА, која функционира веќе 3 години. Самата институција беше формирана во првата фаза од реформата и произлезе од расформирањето на некогашната УБК. Директорот Зоран Ангеловски вели дека Кајнив привршува еден од клучните процеси – дигитализацијата. Овој тип на дигитализација во голем дел ќе го структурира целиот тој процес, ќе му даде една стабилност и сигурност на системот, во исто време ќе го направи полесен за контрола. Контролата и надзорот врз институциите овластени за следење на комуникациите за Ангеловски се полето на кое треба да се работи во следниот период. Ние инсистираме на контроли затоа што тоа е единствениот начин на кој можеме да докажеме на јавноста дека се согласно закон и се под контрола. Собранието е меѓу клучните институции во овој дел, па од тука и неговата улога и во новата фаза од реформата. Токму трите собраниски комисии за одбрана и безбедност, за надзор над работата на Агенцијата за национална безбедност и Агенцијата за разузнавање, како и Комисијата за надзор над спроведувањето на мерките за следење на комуникациите, треба да осигураат дека институциите законски следат комуникации. Последната, Комисијата за надзор над спроведувањето на мерките за следење на комуникациите, согласно закон, треба да ангажира двајца експерти кои на членовите на ова тело ќе им дадат стручна поддршка при вршењето надзор. Но вакви експерти се уште не се избрани и ангажирани. Во собранието не функционира ниту така наречената заштитена или глува соба, во која членовите на овие комисии ќе можат да имаат состаноци од доверлив карактер. По подпишувањето на меморандумот за разбирање, од собранието излегоа со сообштение за јавноста. Председателот Џафери се осврна на придобивките од соработката со ДИКАФ во рамки на програмата за реформи во разузнавачкиот сектор во Република Северна Македонија,
и искажа уверување дека заштитената соба во собранието ќе се операционализира во најскоро време, со што целосно ќе се стави во функција опремата набавена во рамките на програмата. Како дел од реформата, собранието во 2019 година формираше Совет за граѓански надзор, тело кое на барање на кој било граѓанин може да провери дали тоа е следен и дали е тоа законски. Но освен просторија, претседател и членови, Советот не доби ништо друго и не профункционира до денес. Тој процес е во некаков застој. Мислам дека би било добро да тоа се покрени, да тоа како тело се етаблира. Во делот на контролата од другите институции имаме соодветна соработка и со судовите, и со обвинителствата, со Агенцијата за заштита на лични податоци, исто така со Дирекција за безбедност на класифицирани информации. Но секогаш може таа соработка да биде и контрола да биде и по-честа и по-ефикасна. Менторите од ДИКАФ се на слична линија. Practice so far has shown that there are still some gaps, you know, in the legislation, and these gaps, they need to be filled. Practice has also shown that the institutions, they don't always work as smoothly as we would like them to work. So that also needs to be improved. You know, there needs to be capacity that we want to build, or DCAF, we want to help it build. Договорите за соработка со Академијата за судии и јавни обвинители и со ОТА, како и меморандумот за разбирање со собранието, се првите што ДИКАФ ги потпиша во рамки на програмата, а ќе следуваат и други. Целта е транспарентен и отчетен безбедносно-разузнавачки сервис кој е на линија на заштита на човековите права и на интересот на општеството.